Почитувани добар ден. Вие го гледате, го следите, го слушате радиото што се гледа на Facebook или пак на дигиталните платформи кои што ви се на располагање, или пак можете тоа да го правите на 96.8 FM, доколку сте во вашите автомобили или во домот. Она што сакаме да го нагласиме е дека денеска е светски ден на радиото и сами си го честитаме, а веруваме дека и од вас ќе добиеме честитки, секако и од нашите гости кои што се во радиото, заради тоа што навистина треба да се прослави, да се одбележи она што е најстар медиум, а тоа е радиото. Зборуваме за медиуми кои што се сега денес дигитализирани, а ние пак се прилагодуваме на се она што модерната публика го бара. Токму поради тоа можете да не следите и на Facebook со нашата програма Радио што се гледа. Добар ден, јас му посакувам на Филип Димковски, нашиот драг пријател и соработник, и на Лина Димовска, кои што се тука во нашето студио да најават еден настан што ќе се случува утре попладне или поточно утре од 18 часот, а во текот на утрешниот ден уште еден настан има поврзан со денот што е во врска со виното и во врска со љубовта, две работи кои што одат рака под рака, би рекла. И уште една трета работа, тоа е Валентайн Аутлет Викенд, што почнува во текот на утрешниот ден. Значи, сето тоа ќе се случува утре. Утре го славиме денот на виното и љубовта. Утре првиот перформанс кој што ќе се случи во Прилеп по повод овој убав ден ќе биде од 18 часот во кафе Галерија Лувр. А тоа е перформанс повтор пат, посветен на поезијата и посветен на убавите зборови. Добре ни дојдовте во нашето студио, би сакала повеќе вие да говорите, а помалку јас, бидејќи денеска планирам малку да одмарам заради тоа што ми е денот. Да, празнувајте. Нека ви е честит празникот и сакам да кажам тука една анекдота кога разговарале метлата и правосмукалката. Метлата и вели, немој да се секираш, јас сум се уште тука. Тоа го поврзувам со радиото, се измислија уште безброј нови медиуми во новиот дигитален свет, меѓутоа радиото успешно обстојува ни сите овие години, не само кај нас, туку и во светот. Рековме дека, мислам дека најголемата слушаност радиото има токму во автомобилите. Се уште останува гласило кое е неприкосновено за точни и навремени информации. И затоа посакувам и Радио Пела и сите други радиомрежи во нашата држава да обстојат и да доживуваат успеси. Благодарам, Филип, за убавите зборови. Чести ден на радиото и од мене. Ви посакувам успешна работа на Радио Пела. Кон Филип би се приклучила со тоа што мислам дека радиото не придружува и во канцелариите по цел ден. Така да радиото станува секогаш тука и во минатото и во иднината, без разлика како се развиваат другите медиуми. Во врска со утрешниот ден сакам да ги поканам прилепчани и останатите да го посетат Прилеп Аутлет Викенд по повод денот на влюбените. Во 18 часот има настанот клубот на литературни творци во киното, во кино салата, во кино Мистон, каде што ќе се чита поезија, а нашиот настан е во 20 часот во кафе Галерија Лувр, каде што ќе читаме македонска поезија, наша поезија и од останати македонски автори. Значи утре ќе не видите два пати. И во 18 часот во кино Мистон, бидејќи двајцата сме членови на клубот на литературни творци, ќе има гости, мислам дека и од Битола и од регионов, освен од Прилеп, а потоа дел од таа екипа и сите други ќе се упатат кон кафе Галерија Лувр и во 20 часот продолжуваме со второто љубење издание на Љубење со стихови, јас и Лина. Интересно, она што е интересно кај вас е, вие кога пристигнавте тука во студиото рековте дека ние малку себично ова го направивме и сами го организиравме. Јас само ќе спомнам дека имам впечаток дека во Прилеп навистина има многу голем интерес за пишување поезија, но и за следење на поезија. Има многу творци кои што сакаат преку поетскиот збор да се изразат. Дали тоа беше поводот и причината што првиот пат организиравте ваков перформанс и еве тоа би продолжило и во наредниот период? Пролетва е интересно, еве и на отворено да има, па за да можат сите кои што никогаш не присуствувале на одредени настани во затворен карактер, да можат ете слободно да проследат нешто. Како идеја? Јас ќе почнам.
Идејата се роди на кафе во Лувр. Да. Многу едноставно. Бидејќи сметаме дека во нашиот град изостанува малку тој дел. Немаме ниту киносала каде што може да следеме проекции, ниту се дури да се случуваат некои промоции на книги, најчесто настанот не е доволно испромовиран, не допира до публиката. Се случува да има промоција на книга, на изложба, на уметнички дела, а да не разбереме дури и ние што се движиме во тие кругови. Затоа со Филип одлучивме овој настан да има еден поинаков концепт, различен од оние класичните. И се договоривме дека на тие настани првенствено ќе читаме наша лична поезија, моја и од Филип Димковски. Останатите песни што ќе ги читаме ќе бидат исклучиво од македонски автори, наменети за прилепска македонска публика. Првиот настан го договоривме на Петковден во октомври. И не очекувавме, мислам, толкав одзив. Ние не бевме, не ни знаевме кога го испланиравме датумот, дека е Петковден. Дека е Петковден, да. Толку спонтано. Тоа беше, да, тоа да. Беше наш може би мал пропуст, но бројот на луѓе кои дојдоа ни покажа дека дури и на Петковден, иако е доста застапена куќина слава, сепак имаше голем интерес за настанот. Јас би прашала дали тоа значи дека вие ќе ги презентирате овие стихови, таа поезија, или пак може тие што ќе учествуваат и сами нешто да испрезентираат и тоа да бидете, бидејќи спонтано почнало, спонтан настан, перформанс, каде што ќе можат сите да бидат учесници во нештото. Нашиот концепт останува на тоа да луѓето да ја почувствуваат, да го почувствуваат нашиот начин на интерпретација. Ние како ги доживуваме собствените песни и како ги доживуваме рецитирајќи песните од македонските автори. Имаме еден дел каде што Лина рецитира моја песна, а јас рецитирам нејзина, и понатаму на изменично течат песни од македонски автори без разлика на генерацијата на која припаѓаат. Исто спонтано се случи еве и на првиот и на овој настан дека Конески ни е неизбежен дел од настаните. Значи ние не се договараме за тоа. И на крајот кога избрала Лина песни, јас сум избрал, гледаме дека двајцата имаме по нешто од Конески. Значи неизбежен е и сите добро знаеме зошто е тоа така. Но даваме тука можност и на она што нам ни се допаднало, а е од млади, современи македонски автори кои сега творат. И во тој поглед немаме ограничувања. Зошто публиката не се вклучува? Едноставно сакаме да подариме уживање во тие мигови. Значи, публиката да се почувствува ослободена, да навистина да навлезе во тој интимен свет на лириката и едноставно да се опушти и да ужива. Нам ни е задоволство, го паметам коментар од минатиот пат, беше нешто во стилот 3 дена би ве слушал и така натаму. Тоа има смисла и дава мотив да се продолжи. Лина, што мислиш ти? Па се согласувам со Филип, со тоа што ќе надополнам дека, како што спомна кога дојдовме Филип, овај настан го почнавме за лична сатисфакција, за лично задоволство, и најверојатно ќе правиме и слични вакви настани, најверојатно со ист концепт, затоа што, како што кажа Филип, читаме наша поезија, како ние лично ја доживуваме собствената поезија и како ја доживуваме поезијата на други македонски автори. Не се договараме кога ги бираме песните, ниту јас унапред кажувам кои мои песни ќе ги рецитирам, ниту Филип, туку кажуваме избири по пет твои песни, шест од останати македонски автори, и на крајот обично или една песна ја читаме заеднички, или како што е во овој случај, читаме една песна од автор и читаме како одговор на таа песна од друг автор, така планираме да ја завршиме. Овој пат ќе се случи еден многу интересен диалог на две поетски, два поетски изрази, значи песна на Петре Мандреевски и женскиот одговор на таа песна од една наша, би рекол, македонско-српска авторка, така што на македонски е песната, и тоа е првиот женски одговор на една песна од Петре Мандреевски, ќе има можност тоа нашата публика да го слушне. И важно е дека во овие настани ние не 80-90% песните не се повторуваат.
Значи тие што беа на првиот настан, ако дојдат утре, речи си нема да слушнат ни една песна што била на претходниот настан, секогаш се нови. Браво. Очекувате многу публика, предпоставувам? Па се надеваме дека ќе има публика. Нам нема да, ни, број... нема да ни пречи и сами да си рецитираме, да. Значи кој ќе дојде, добре дојден. А дали очекуваме публика, со избравме простор што е мал, како првиот, така и вториот настан, ние убаво се чувствуваме таму. Убава ни атмосферата, некако местото има душа, кафе лувари, дури луѓе не прашаа зошто не изберете поголемо. Сега за натаму не знам, меѓутоа засега нам не е убаво, па затоа ќе правиме почесто, па некој ако не дошол сега ќе дојде следниот пат. Да. Основа поезијата се чувства, така и вие се чувствувате, денот е таков утре, предпоставувам дека сето тоа ќе биде придружено и со убава музика и со убаво вино. Се надевам дека во кафетеријата има и убава селекција на вина, за оние што се љубители на тоа. Она што е интересно за вас двајцата е дека по професија сте дипломиран економист и агроном. Како до вас допре толку поезијата за еве да правите вакви настани, да организирате нешто што апсолутно немате нити некаква финансиска поддршка од одредени други организатори, од општина или од, не знам, некоја фондација, без оглед на тоа, како до толку поезијата може некој да го подигне и да го придвижи за да може сето тоа што го чувствува во себе да го пренесе на другите без потреба да добие нешто за возврат. Тоа е интересно, бидејќи кога имаш кон нешто љубов, тогаш тоа го даваш безрезервно. Па мислам дека тоа е и цела суштина на уметноста. Да се твори, да се создаде нешто без да се очекува нешто за возврат. А при тоа делото на уметникот да побуди нешто кај публиката. Од кога пишуваме, мислам дека јас и Филип двајцата пишуваме уште од основно училиште. Долго време јас не споделував што пишував со публиката, меѓутоа кога почнав да споделувам, почнав на социјалните мрежи, на Facebook и видов дека на луѓето на вистина им се допаѓа и стилот на пишување и поезијата. Понатаму продолжив да пишувам за блог Крајбрежје МК. Натаму како што се развиваше моето пишување, се одлучив на нареден чекор, си издадов собствена збирка поезија, љубовни писма за еден прилепчанец, локал патриотизам. Минатата година излезе и мојата прва новела, Добрите девојки се враќаат дома по полноќ. Оваа година очекувам да излезат збирката Раскази за деца, Мачорот Тане. Тоа е суштината на уметноста. Мислам да се создаде нешто без да се очекува да се добие нешто за возврат. Како што кажавте, нашиот настан не е поддржан од општина или од било која друга организација. Да кажеме дека не сме ни побарале. Не сме ни побарале поддршка. Сакавме да ги избегнеме тие административни работи и административни лавиринти и ова да го направиме така, како еден личен засебен проект кој што нема никаква врска ниту со било која институција, ниту со некоја организација. Едноставно да биде уживање. Така, токму така. Веруваме дека ако уживаме ние, ќе уживаат и тие што ќе бидат тука и едноставно, пак реков, себични сме, ете така. Да. Што му уживаме, гледаме и чувствуваме и на минатиот настан дека на луѓето тоа им треба. Ко сакаат и се навраќаат на некои чувства што ги подзаборавиле. Во публиката видов и солзи минатиот пак на одредени песни. Тоа е тоа, тоа е поентата. И всушност, да, уметноста е давање, ама е и земање. Што земаме ние? Разменуваме чувства. И ние даваме чувства, ама и добиваме. Солзата или насмевката од некој од таа страна многу значи и е подарок за нас. Убаво кажано и уште поубаво што утрешниот ден рековме и не случајно најавивме дека започнува една комерцијална, би рекла, манифестација која што еве ќе ја раздвижи Прилепската чаршија.
Валентин викенд прилеп, која што започнува од утре. Утре е пазарен ден, ете, може би ќе трае малку подолго со оглед на тоа што се очекува да има луѓе кои што ќе пристигнат од другите места, но тоа е убав повод пак да ги посетат нашите кафетерии, ресторани, да дојдат и во 18 часот на настанот посветен за денот на љубовта и виното, а исто така и во 20 часот, за да можат да уживаат со се она што Прилеп го нуди, меѓу другото, тоа е поезијата, луѓе како вас кои што знаат да споделат и на вистина ми е мило што сте тука и што можеме еве да споделиме убави информации за нешто што ќе се случува и убава покана до Прилепчани и сите оние кои што не следат. Во текот на вчерашниот ден една пријателка имаше споделена информација дека доколку некој влезе во мојот дуќан, настанува збор за трговски дуќан, ала врацета по Прилепски, тогаш ќе добие и одреден поклон. Прекрасно. Инаку лично многу го поздравувам и тој настан, кој има комерцијално значење и е важно, и секоја чест за иницијативата, бидејќи мислам дека е потребен за да малку и раздвижи нашата локална економија. Мислам дека најголем процент на луѓе беа задоволни од минатото издание на овој настан, и да, нека биде, нека живе, нека се случува и нека придонесе едноставно. Ни треба и дружба, ни треба и подигнување на тој економски момент во градот, така што поздрав за организацијата, да. Нека има што повеќе такви убави нешта. Е сега, со оглед на тоа што јас сум агроном, утре во никој случај нема да го заборавам Свети Трифун. Утре е ден во нашиот христијански календар, ден кога го закројуваме лозјето. Јас тоа ќе го сторам одложено заради обврските во моето лозје, но Свети Трифун е и заштитник и на лозарите, на земјоделците и на градинарите, така што како христијанин им го честитам тој празник на сите што се христијани и го слават, секако и Трифун и Валентин еве се повод само за убавата дружба, и ќе слушнете една многу интересна песна утре за калемењето, така што и тој сегмент ќе го опфатиме. Одлично. А јас сега во продолжение би сакала да чујам нешто од вас. Во договорот за овој разговор со Филип и со Лина, ние се договоривме да чуеме нешто, еве нека биде една до две песни кои што би сакала да ги споделите со нас како поттик за утрешниот настан. Филип, Лина, кој сака профили, диалог, како сакате, така. Така, избрав една пократка песна, затоа што другите се прилично долги. Претерано обично името на песната. Поетите се половина луѓе, а половина богови. На луѓето им сервираат храна, што тие не сакаат да ја јадат. Им зборуваат за чувства, што ним им се непознати. Ја возвишуваат љубовта, што ним им е толку близка, а некако далечна. Не сакам да сум поет, а ми жена од крв и месо. Ама не било која. Потајно, посакувам да сум твоја. Да ме заробиш меѓу двете ребра, ама јас во умот да ти се оптегнам. Да ги замислуваш моите нозе, обесени на твоите раменици. Да ме мислиш пред спиење и секогаш кога се разбудуваш. Да те плаши помислата дека може би ќе ме изгубиш. Не сакам да сум поет, ич не сакам поет да бидам. Сакам да сум твоја, ранлива и сакана. Ми здосади силна да бидам. Сакам да сум твоја и заљубена. Обична, а среќна. Претерано обична и претерано среќна. Браво. Благодарам. Браво. Ева една кратка моја песна. Може ли ти да си немирно море, а јас океан што мирува, стои? Може ли еден разулавен бран морето и океанот да ги спои? Ќе умее ли морето со бранови немирни, мирниот океан да го вознемири? Ќе се спојат ли двете води во една вода,
за заедно да пеат љубовна ода? Можат ли океанот и морето со мечта љубов да станат? Да не постои време, да нема немири, да постоиме само јас и ти. Браво, одлични двајцата. Благодарим. Јас морам да ве прашам нешто на крајот, на самиот крај, затоа што тоа е едно логично прашање што се наметнува од аспект на мојава професија пак. Со сите ове збеднувања, политички, економски, кризи и така натаму, како еден поет твори? Како му доаѓа инспирација да твори? Ајде, Рина. Па, инспирација има толку му во тие настани. Мислам, од цела политичка и економска ситуација во која се наоѓаме може да се извлече на добра сатира, квалитетна сатира, да. Така. А инаку, мислам дека генерално мотивација, инспирација може да се добие буквално од едно излегување од дома и одење на пазар. Често ми се случува додека одам на работа, минувам низ чаршија, да видам некоја случка што ќе ме инспирира, па потоа сакам да ја преточам во текст или, не знам, да видам некој човек, да разменам некој збор со него, па потоа да го преточам во поезија или во текст. Така да мислам тоа е, нашето секојдневие е наша инспирација, настрана од политичките и економските настани. Мислам, не би се дрзнала да творам за било што поврзано со политика и со економија, затоа што мислам дека ќе биде некако сурово. Така. Мене не ме инспирира секојдневието, јас живеам во некој свој свет. За тие розови научило и тој розов балон некогаш има разни фактори кои се обидуваат да го пробушат. Да. Тоа се сеова во обштество што ни се случува. Но ние го гледаме она што го носиме во себе. Значи, ако го носите во себе, умеете да го препознаете. Ако гледам убаво, носам нешто убаво. Ако имам нешто грдо во себе, се околу мене е грдо и препознавам само негативни нешта. Мислам дека тоа е клучот. Мене основата ми е природата и без тој контакт, што ми го овозможува и работата во природата и мојата професија примарна како агроном, ми се основно јадро да можам да творам. А нормално не сме имуни нити замижани пред она што како секој невиен се случува. Јас само ќе ве дополнам, запрашан еден од актерите од К-15, легендарните К-15, дали гледате конкуренција во она што вие го создавате, тој рече дека само секој не вие, тоа не е конкуренција. Вие, драги мои, ви посакувам се најдобро во текот на утрешниот перформанс, да продолжите онака како што творите, она што го имате како своји светови или инспирација во секој не вието. Ние ќе ве следиме како новинари, како луѓе, како ваши сограѓани кои што ни сте мили, бидејќи ве почитуваме за она што го правите пред се за публиката, но и за себе и за сите околу вас најблиски, бидејќи навистина поезијата, уметноста, културата е движечката сила на општеството без разлика на секојдневието кој што ни се случува, а не е воопшто розово ако ги тргнеме на очарите. Во секој случај подсетување, утре 20 часот, кафе Галерија Лувр во Прилеп, љубење со стихови, тука ќе бидат со вас и тоа љубење со стихови ќе ви го представат Филип Димковски и Лина Димонска со поезијата од домашни автори, од своја поезија. Верувам дека ќе уживате, бидете тука, бидете и славете го денот на виното, на поезијата и на убавината. Ви благодарам што дојдовте. Благодариме и за медиумската поддршка и пријатниот разговор. Благодарам.